Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Отворениот случај Рекет, во кој сега осумничена е првата специјална обвинителка, Катица Јанева, потврдува дека пред правдата и законите секој, буквално секој е еднаков и одговорен. Владата на Република Северна Македонија повикува на темелна и независна истрага, која мора да заврши што е можно поскоро и мора да ги покаже сите детали. Резултатот од истрагата мора да биде базиран исклучително на докази и согласно словото на правото. Одговорност мора да има за сите инволвирани, од прв до последен. Институциите на извршната власт им стојат на располагање со цел свој капацитет на истражните и на правосудните органи. Ослободувањето на целиот правосуден систем дава резултати. Очигледно е дека независноста се прифати како алатка која ги охрабри институциите и луѓето на високи позиции во тој систем за да дадат резултати кои се очекуваат од правната држава и од владењето на правото. Владата нема да дозволи злоупотреба на овој случај и негативно искористување од страна на непријателите на европските интеграцијски процеси на земјата и да ја попречат Северна Македонија на патот кон Европска Унија и НАТО. Независно од натамошниот развој на случајот, во кој сега осумничена е Катица Јанева, владата на Република Северна Македонија очекува од сите истражни и правосудни органи, исклучително и од СЈО, на тамошна безкомпромисна борба против највисоките облици на организиран криминал и корупција. Ова е уште една мотивација плюс, заедно со опозицијата да ја заокружиме реформата на правосудниот систем и да обезбедиме владење на правото во борба против највисоките форми на организиран криминал и корупција. Истовремено, настојуваме застапници на ставот дека судските постапки мора да се водат исклучиво низ фер и транспарентни процедури базирани на докази. Ви благодарам. Може истото на албански? Друар професус медијавен, друар газетар. Расти и Хапор Жватје, процилен танимо акузува да прокурорија е пар специјале Катица Јанева, конфирмон се пара дрецис ве лиѓеве, се цилјошти барабар ве и прџетшам. Чеверија Република с Македонија се вериот, бон thirje për hetim të plot dhe të pavarur, i cili duhet përfundoj sa më shpejt dhe duhet i nxjerrë në pa të gjitha detajet. Rezultati nga hetimi duhet të bazohet vetëm në dëshmi dhe në përputhje me rregullën e së drejtës. Përgjegjësi duhet të ketë për të gjithë të involvuarit, nga i pari deri në të fundit. Institucionet e pushtetit ekzekutiv qëndrojnë në dispozicion me tërë kapacitetin e tyre të organeve hetuese dhe gjyqësore. Lirimi i tërësishëm i sistemit gjyqësor jep rezultate. Duke qartë se pavarësia u pranua si met i cili inkurajoi institucionet dhe personat në pozita të larta në këtë sistem që të japin rezultate të cilat pritet nga shteti së drejtës dhe nga sundimi i ligjit. Qeveria nuk do të lejojë keqpërdorimin e këtij rasti për përdorimin negativ nga ana e armiqve të proceseve integruese të vendit tonë, për të penguar Maqedoninë në rrugën e saj drejt antarësimit në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Pavarësisht nga zhvillimi të qeshëm i rastit në cilin tani është dyshuar edhe Katița Janeva, Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut pret nga gjitha organet hetimore dhe gjyqësore, duke përfshirë edhe prokurorinë speciale, luftë më të qeshme, të pakompromist kundër formave më të larta të krimit të organizuar dhe korupcionit. Ju благодарам, Андерс. Постои ли загриженост кај владата за тоа што би можело обвинителката Катица Јанева да изнесе пред суд? Значи, кажав и во излагањето дека стоиме на располагање на сите правосудни органи, се со цел овој случај да се расветли до крај. A ka informacione se dole na përmjetja Centri Republikanu është i përfshirë në këtë rast? Gjithë hetimi zhvillohet nga ana e prokurorisë themelore dhe gjitha informacionet duhet i kërkoni në prokurorinë themelore rreth rastit. Për gjithë të involvuarit, qëndrimi i qeverisë Republikës Maqedonisë së Veriut është që të gjithë të involvuarit duhet të përgjigjen. А кои се субјектите кои сакаат да ја вовлечат власта во оваа афера, за кои велите дека се анти-евроинтегративните процеси? Ставот на владата на Република Северна Македонија е дека овој случај не треба да биде пречка на
нашите аспирации за членство во Европската Унија и НАТО. Продолжуваме со спроведување на реформите, сет со цел да бидеме членка на НАТО и да започнеме преговорите со Европска Унија. Ви благодарам.